ГПК Сугоба во недела стартуваше со подготовките за пролетниот дел од првенството во третата фудбалска лига Исток, каде ја брани лидерската позиција. На првата прозивка присуствуваа 18 фудбалери, предводени од тренерскиот тандем Ефти Максентиев и Јоже Јованов. Според планот, ќе се тренира на стадионот Никола Мантов, пошто ќе се одиграат неколку контролни превари заради воигрување на екипата. Планот и наша цел е, значи, добро се подготвиме, да ги задржиме тие 6 боја што сме моментално на табелата. Во моментот преговараме со 23 играчи. Закажуваме веќе 3 контролни превали. Значи веќе првиот ги играме на 8 со екипата на Детонит, веќе на 11 со Саса и на 18 со екипата на Академија Пандев. Претежно се млада екипа со притушок на 1 до 2 засилувања во моментот. Во екипата ја напуштија 2 до 3 првотимци, тоа са Филип Донев, Дојчинов Јован и Андре Коцуски, кој што замина во Германија, но управата реагираше соодветно. Денеска со нас е Марио Митрев, кој доаѓа од екипата на Слога. Предходно ги има поминато младинските школи на Брегалница. Исто така, ангажирани договорен е повратникот Марио Крстов, кој што и порано ги набранеше боите на ГФК Сугоба во втората македонска лига. Договорен е и Тодор Апостолов, кој ќе биде засилување на стоперската позиција од екипата на Чишиново. Во преговори сме со уште 1 до 2 играчи, соодветно да реагираме и да ги подполниме тие места што замина. Контролни надпревари се договорени во второлигашите Детонити Каменица Саса и со младинскиот состав на Академија Пандефа ке се бараат противници и меѓу третолигашите. Амбициите на клубот во предноста се враќање на Сугоба во втората фудбалска лига.